Универзитетот Гоце Делчев Штип го отвори конкурсот за новите студенти. Има место за 3341 студент на 12 факултети и три академии, објави ректорот професор доктор Дејан Мираковски. Првите уписни рокови, првиот уписен рок е идната недела, односно на 19, 20 и 21 август. Објавување на прелиминарните резултати ќе биде на 26 август, објавување на конечните решенија за прием на 31 и запишување на примените кандидати на 1, 2 и 3 септември. За оние студенти кои не чекаат утре, системот е подготвен и активен. Имаме пријави, над околу 560 пријави или некаде околу 28 проценти повеќе од истиот период лани пријавено студенти. Студентите може да ги поднесуваат пријавите, може и директно да ги донесат документите, како што кажав, уписите се идната недела, среда, четврток и петок, значи од 19 до 21. Наши тимови се веќе подготвени и присутни на работните места и ќе ги сервисираат сите потреби како и до сега за пријавување на студентите на упис. Уписните документи ќе се примаат не само во Штип, туку и во Скопје и во Струмица. Вообичаено, најголем интерес има за Факултетот по медицински науки. Најголем интерес за сега стандардно се забележува на Факултетот за медицински науки, потоа Факултетот за информатика, економски, правен, интерес има и на техничките факултети. Би сакал дополнително да додадам дека и оваа година, како и другите години, ќе имаме за најдобро рангираните кандидати што се пријавуваат во првиот уписен рок ослободување од партиципацијата за кандидатите што имаат повеќе од 80 поени. Согласно досегашната определба, Универзитетот Гоце Делчев Штип за најдобрите и студентите со посебен социјален статус обезбедува студирање без партиципација. Комплетно ослободени од плаќање за четиригодишно студирање се студентите на Филолошкиот факултет на групата за македонски јазик.